Владимир Трпевски има уникатна животна приказна. Ќе се вратиме малку во неговите тинејџерски години. Јас средното школо го завршив во Асоц, поточно смерот автомеханичар. Таа професија никогаш не ја работев. Сега ќе му чепнеме во младешките години. Се вработив во фирмата Фротирекс, која што се занимаваше со текстил. Во таа фирма 20 години работев како раководител. И таа фирма пропадна? За жал, пропадна. Од кога останал без работа, Владимир почнал да помага во хуманитарната организација предводена од свештеникот Оливер. По извесно време станал клисар во Драчевската црква Свети Спас. Клисарот има задолжение од Сабајле да ја отвори црквата, да ги запали Божите кандила, храмот нели да биде отворен, запалени кандилата. Покрај таја обврска, свејки се продаваат, одржување на дворот, на храмот. Срцето му побарало да стане дел од богослужбите. Прво почнав да го читам апостолот. После тоа следуваше ракопроизведување од нашиот архиепископ. И сега доаѓаме до финалето. Трпевски на 46 години, гладен за учење, се запишал во Средното богословско училиште. По добивањето амин од архиепископот Стефан, нашиот клисар станал средношколец кој воредно полага испити во февруарската, јунската и септемвриската сесија. Лично моја жеба, која што уште од рани години сум ја посакувал, но ете на сплетна околности, може би сега било моментот за тоа да се случи. Никогаш не е доцна за се, така да и за учењето. Токму така, ако нештото не ти се оствари на 14, може да си дојде на 46 години. Во богословското училиште се изучуваат 5 години, од кои што од прва до трета година има по 12 предмети, а четврта и пета година по 15 предмети. Значи негде вкупно околу 66 предмети. Колку предмети до сега имате положено? Два предмета, сега сум на почеток, два предмета ги полагав и ги положив. Првиот предмет ми беше црковно-словенски јазик, вториот предмет ми е хагиографија. Ви испрашува некој по дома? Па, може да се каже да. Се појавам на полагање, сопругата знае да земе пенкалци и ливче и да неколку прашања од оние кои што сметаме дека се најбитни и најпотребни, да ги проверим и да се провериме на некој начин. Голема помош имам и од соучениците во богословија, вели Владимир. Апсолутно подржан сум од дечињата кои што стварно се прекрасни и несебично го споделуваат она што го учат и ми го покажуваат и на мене. Во кој период од денот учите? Секој на слободно време по дома кога сум, книгата е секогаш пред мене. Како реагираа роднините и пријателите? Може би беа поголемиот дел од моите роднини и пријатели изненадени, но го прифатија тоа многу убаво, радосно, позитивно, поготово од мојата сопруга и мојата мајка. Ако се биде во најдобар ред, вие би завршиле кој ќе имате 51 година? Се надевам. Еве да речеме завршувате за 4-5 години и потоа ќе бидете свештеник? Добро, мене идејата, намерата не ми е да го завршам училиштето со намера да бидам свештеник. Едноставно, самото учење ме исполнува. Владимир, чувствувате дека одите напред како личност? Учејки. Апсолутно да. Инаку во моментов, црквата Свети Спас, која е изградена во 1849 година, е во фаза на реконструкција, па тука се обновуваат столбовите, иконостасот и мермерот. И пак да се вратиме на Владимир. Нашиот народ знае да каже, човек учи додека е жив. За разлика од многумина, кои на своји 46 години мисла дека ја впиле сета светска мудрост, Трпевски почнува животна приказна, исполнета со скромност и нови предизвици. Терај, мајсторе, терај!